дајте му шанса на јоце. На 25 октомври на надпреварот против Татран Прешов, бодрете ги Металург и бидете хумани. Влезниците ке чинат символични 60 денари, а набавете ги на сите продажни места на купи карти за се. Дел од собраните средства ке бидат донирани за лекувањето од церебрална парализа на јоце. Ја очекуваме вашата поддршка. Спортски поздрав, ракометен клуб Металург.